Првата фаза од подготовките за пролетната полусезона во Третата фудбалска лига Исток, Слога 1934 ќе ја спроведе на стадионот во Виница. За почеток се работи по еден тренинг дневно, а потоа ќе се премине на два тренинга заради стекнување што подобра физичка издржливост на играчите. Во втората фаза ќе се посвети поголемо внимание на техничко-тактичката подготовка која ќе се реализира и низ повеќе контролни натпревари во Виница и на гостувањата. Виничани ќе одиграат вкупно пет контролни натпревари, од кои првиот е против прволигашот Борец од Велес во Виница на 5 февруари. Потоа во Виница гостуваат Победа од Прилеп и Каменица САСА. Па следува гостувањето во Гевгелија кај Кожув и повторно во Виница против Осогово. Во план е одигрување и на еден меѓународен натпревар, меѓутоа деталите сѐ уште не се дефинирани. Инаку во мини преодниот рок управата на клубот успеа да ангажира две засилувања, и тоа дефанзивецот Борче Ужевски и напаѓачот Зоран Златковски. Се бара уште еден квалитетен играч за врска, со што би се создал состав кој ќе ги потврди резултатите од полусезоната, но и ќе може да одговори на второлигашкиот предизвик.